Општината Центар во изминативе три години е присутна во медиумите поради мораториумот на дел од деталните урбанистички планови, но сепак на многу места е дозволено да се гради. Еден од новите објекти кој никнува на место на старите куќи е во населбата Водно на улицата Владимир Назор спроти клиничкиот центар. За жителите на ова мало, зградата е спорна. Во деталниот план сите објекти во линијата, па и новиот, се со параметри приземје, дваката и подкровје, со висина на венец од 10 метри и 20 сантиметри. За разлика висината на другите објекти што се направи, видете колку е тоа погоре. Тоа тука сега што е тоа горе направено, треба не да биде кова, косина треба да има, па овој како се вика, венецот е 10 метри и 20 сантиметри. Овде кај беше у почеток, што е со прозориве, беше тоа косо направено, сега му текна, како сака, така си го менја планот. Пак се надавме, нека, е, од косина ќе добиеме некој сонце, видете се, колку е сад, 11.5, ја сонце више нема. Слободан Димов, пензионер кој 74 години живее во семејната куќа изградена на почетокот на 20-тиот век, е најзасегнат од новата градба за која тврди дека се гради надвор од утврдените параметри. Додава дека објектот се градал во рамките на деталниот план долани, но потоа приказната добила нов тек. Објектот почна да се гради у првата половина на 2019 година. До 1.9.2019 година објектот се градеше како што треба по правило, по урбанистичкиот план. Кога ќе тоа по правило? Па по урбанистичкиот план, значи не превашуваше висина. Кога требаше да се прави кровот, тогаш инвеститорот на место да прави кров, пушти ова како се вика железа, арматура, за да прави стубови, за да гради уште повеќе. Тогаш ја на 3.9.2019 година, поднесов ова како се вика пријава до градоначалникот на град Скопје, пријава до градежен инспекторат на општина Центар, пријава у секторот за урбанизам на општина Центар. Тогаш, според кажувањата на Димов, градежните активности биле стопирани, се до пред неколку месеци кога инвеститорот пристигнал со документ за кој тврдал дека е дозвола од општина Центар со кој може да продолжи со градбата во висина. На прашањето на 360 степени од компанијата инвеститор Александер Инвестмент потврдија дека се направени измени во текот на градбата. Измени во тек на градба се побарани и добиени, а во тој период градбата не се одвиваше. По добивање на правосилност на ова одобрение, градбата се одвива согласно сите законски одредби добиени од град Скопје, Општина Центар и Катастар. Од компанијата додаваат и дека зградата не ја надминува дозволената висина од 10 метри и 20 сантиметри до венец. Секоја дозволена висина согласно ДУП, а каде што е дозволено подкровје, се мери до венецот на зградата. Над венецот, а до висина на слемето, највисоката точка на кровот, се дозволени уште дополнителни 4 метри и 50 сантиметри. Согласно ова, секоја маркица во оваа населба, па и нашата, може да има висина максимум 10 метри и 20 сантиметри, плюс 4 метри и 50 сантиметри, односно 14 метри и 70 сантиметри. Нашиот објект не ја надминува оваа висина. Во одговорите од Александер Инвестмент, не го споменуваат и другиот параметар во деталниот план – катноста. А на терен е видливо дека објектот има еден кат повеќе од приземје, дваката и подкровје. Архитектката Ивана Топаловска-Јовичик, која и самата е засегната, обвинува дека е очигледно прекршен прво параметарот за катност и тоа со амин на општината. Деталниот урбанистички план во принцип пропишува два параметри со кои што се регулира висината на градба. Дозволената висина на венец, што тука е 10,2 метри, и катност на објектот во случајов 5+2 плюс подкрови. И сега во овој случај двата параметри се прекршени, односно катноста е 5+3 ката плюс подкровје, зашто општината тврди дека дополнителниот кат го дозволила како мезанин или технички кат. За да го докажат прекршувањето на параметарот висина, односно венец повисок од 10 метри и 20 сантиметри, соседите барале увид од надлежните инспекции. Без реакција од нив мереле самите и измериле значително отстапување. Висината на венец, што е 10,2 метри, е надминат и во случајот 11 метри. Оваа висина ние сами ја измеривме, ја имам измерано. Бидејќи покрај пријавите во
инспекцијата на Обштината Центар и дури и во Државниот градежен инспекторат, на терен не е излезено да се утврди оваа фактичка состојба. Освен што не можат да ги извадат на терен инспекторите, жителите не успеале да издействуваат и привремен прекин на градбата. Нивната петиција од 30 подписи не поминала пред Управниот суд. Во меѓувреме инвеститорот си гради, бидејќи како што тврди ги обезбедил сите документи од надлежните институции. А дали градежен инспектор излегол на терен да ја измери висината до венец и како зградата добила уште еден кат на име мезанин, прашавме во Обштината Центар. Иако најавија, од кабинетот на градоначалникот Саша Богдановиќ не добивме одговори. Во меѓувреме, Слободан и другите жители на улица Владимир Назор велат дека нема да се откажат од правото на хумано живење. Најавуваат дека ќе ги искористат сите правни механизми и апелираат Обштината да не дозволи водно да се претвори во ново Дебар Маало, само за да ги задоволи градежните апетити.